Сакајќи да ја засени најголемата премиера во Минхен, Мерцедес наново ја светна трикраката ѕвезда и ја постави на огромна маска на новиот GLC EQ. Традиционалистите ќе бидат задоволни, но и оние со модерни сфаќања, бидејќи не е само нејзиниот сјај адут на новиот електричен кросовер. Тој, со бројните технолошки иновации и подобрената просторност, цврсто гази по патот на својот претходник, кој важи за најдобро продаван модел на марката. Затоа и мора да поставува нови стандарди, меѓу кои и германците посебно го истакнуваат новиот оперативен систем со вештачка интелигенција. Тој ги интегрира и контролира сите аспекти на возилото, од инфозабавниот систем и автоматизираното возење до удобноста и полнењето на батериите. Комуницира со патниците преку огромен дисплеј со големина од 39,1 инчи, најголем досега вграден во Мерцедес. Импресивноста на појавата која се одлучија дизајнерите е само израз на неговите карактеристики и технологии. Двата електромотора со своите 490 коњски сили сега можат да го дотераат до 210 километри на час, но и да повлечат приколка од 2,4 тони. Адаптивното воздушно ослонување е превземено од С-класата, а батериите му овозможуваат автономија до 713 километри. Има 10 камери, пет радари и 12 ултразвучни сензори, а посебна иновација е и транспарентната хауба, која со проектирање на сликата пред предната оска на екранот го олеснува возењето по лоши патишта. Во продажба ќе се најде во првата половина на идната година. На штандот на марката, друштво му правеше и концептот AMG GTXX, за кој инженерите на Мерцедес се пофалија дека постигнале неверојатни 1041 киловат моќност на полнење на неговите батерии. Поинаку кажано, овој прототип за една минута повлекува струја за поминување 125 километри.